Добро. Најпрво да и се заблагодарам на сите Радовишани што доследно, достоинствено излегоа денеска да го дадат својот глас. Мислам дека конечно демократијата и слободата ќе победат, иако во последните денови бевме сведоци на ужасни притисоци врз луѓето кои што се вработени во јавната администрација, во органите на управување. Овие и вакви работи ќе ги снема за секогаш кога јас ќе почна да се занимавам со оваа работа. Тоа и го ветувам на сите. Меѓутоа, самото гласање беше во ред, затоа што функционираа системите за фингерпринтовите, луѓето можеа да си го остваруваат денеска своето право, барем на гласачкото место каде што сум јас. За другите гласачки места, веројатно ќе има извештај до ДИК до крајот на денот и ќе видиме како ќе заврши изборниот процес. Мислам, денот како гласање е во ред, со исклучок на некои избирачки места кои сите ги знаеме како се одвиваат во Радовиш.